меѓународни организации, во своите извештаи за Македонија констатира назадување во сите клучни области. Лондонски економист ја смести земјава на дното според индексот на мизерија. Freedom House го нотира најголемиот пат на слободата на медиумите во земјава. А лошата состојба во оваа сфера потврдија и репортери без граници. Македонија забележи рекордно назадување во здравството според Европскиот индекс на здравствена заштита. По сето ова, ново освестување доаѓа од годишниот извештај на Amnesty International за човековите права во Македонија. Во овој извештај се констатира влошување на состојбата во неколку клучни области. Спомнувајќи и хашките случаи и автентичното толкување, Amnesty International заклучува дека се зголемиле меѓуетничките тензии во земјата. Ова е цената што граѓаните ја плаќаат за скандалозните политички екзибиции што се прават во владината коалиција помеѓу ВМДПМ и Дуи. Македонија е единствената земја во светот во која се амнестираат осумничени за воени злословства, а веројатно единствена во која партнерите во власта си поставуваат сопки кои може да предизвикаат етнички судеи да ја загрозат еднината на земјата. Amnesty International го спомнува и случајот Марти Нешковски и критикува за тортурата и злоупотребата на властувањата на полицијата. Во исто време се констатира дека обвинителите не успеваат ефективно да ги проверат ваквите наводи. Дополнително извештајот нотира дека народниот правобранител нема авторитет и ресурси да ги заштитува граѓаните во случаите на тортура. Да го прифатеше власта неодамнешниот предлог на СДСМ за политички омбудсман, со кој ќе се обезбедеше независен орган за надворешна контрола на полицијата, овој дел од извештајот немаше да биде толку негативен за Македонија. Кај слободата на изразувањето, Amnesty International ги бележи сите девијации на власта со кои таа ја влошува состојбата во Македонија. Владината контрола на медиумите, преку директни закани и контрола на пазарот на реклами, големиот број тужби за клевета кон новинарите, преземањето на контролата во Советот за радиодифузија. Почитувани истите овие заклучоци, неколку часови подоцна, беа објавени и во годишниот извештај на Стейт Департментот за човекови права. Но и Amnesty International и Стейт Департмент само го констатираат она кое граѓаните секојдневно го чувствуваат и многу добро го знаат. А ние, како опозиција, неколку пати сме го потенцирале. Се повеќе извештаите за Македонија наликуваат на извештај на некоја африканска земја, наместо на држава која сака да биде членка на Европската унија и НАТО.